Evet. Ovaj nemo scenario ме јуда ете спонтано и од името на Македонската православна црква, од наше лично име како е бископ Делчевско Каменички, би сакал сите вас да ве поздравам и да ви честитам денот на освободувањето на град Делчево и уште многу јубилеи вакви да се прославуваат со вакви прекрасни луѓе кои нудат прекрасна енергија, не расположија сите и се надевам и понатаму да не расположуваат и да не доаѓаат и да одиме и ние каде што тие ќе појдат, само да бидеме заедно, да прославуваме и да се гледаме за убаво. Ми беше многу мило и голема чест да бидам присутен на овој концерт и се надевам и понатаму да имаме пријатни вакви средби што почесто. Да сте ни живи и здрави, секој добро. Да се заболувам на епископа за прекрасните зборови, јас да ви посакам и како човек и како македонец да ги обединувате македонците за да се освестат наце и да ќе готаме са се на работата, меѓутоа вие сте овде вака една прекрасна енергија, ви заблагодарувам за спонтанност и исто така како што рековте, но спонтаните работи се најубави и уште една работа што да заборавив од сите нас да ви го честитаме предстојниот национален празник на Македонија. Тоа сме се кем. Ви благодарам уште еднаш, со многу љубов од сите нас. Последни ви здрави живот!